Без малку илјада вработени во владината зграда, меѓународот позната како зградата на македонската телевизија, пешки поминуваат и по 20-тина спратови за да стигнат на своите работни места, затоа што повеќе од еден месец не работат 6 лифтови што постојат во зградата. Во дописот што вчера стигна до редакцијата на еден телевизија, пишува дека околу 1000 вработени во различни институции на државната администрација се приморани секојдневно да се качуваат од 1 до 19 спрат, што пак, како што тврдат, се одразува на работата, но и на нивното здравје. На терен пак затекнавме друга слика. Вработените зад камера сведочат за маките, пред камера не зборуваат. Се плашат, како што ни кажа, дека може да бидат избркани од работа. Нито анкетираните граѓани што еден ТВ ги затекна пред зградата не беа многу расположени за разговор. На втори, како се качивте? Нормално. Со лифт? Не, пешки. На 13. Како се качивте? Со лифт. Работи? Работи. Не знам по кој лифт, ама се качив до трети спрат со лифт, а се сивнав пешки. Како се качивте? Се качив во Гави по скали. До кој спрат? До пети спрат. Не работеа лифтовите и така. И додека тие не сакаат или се плашат да зборуваат, директорот на секторот за општи заеднички работи во владата, под чие надлежност е управувањето со зградата, Пеце Мирчевски, признава дека проблем има. Тој за еден ТВ објаснува дека на 11 јануари годинава, по пукање на една од цевките на вториот спрат од зградата, настанала поплава пошто биле оштетени сите 6 лифта. Не работат лифтовите затоа што се уште трае сушењето на окната. Исто така, дел од опремата е извадена и дадена на овластените сервисери. За сервисирање и монтажа на нови делови негде изнесува околу 1.400.000 денари и некаде по 23.000 евра чиништата што е направена од поплавата. Поради ова, секторот за општи заеднички работи денеска до владата достави информација со која се бара конечно решение за проблемот. Мирчевски очекува дека за 2 месеци 6 лифта ќе бидат повторно во функција. Значи, еден лифт што е способен од вчерашниот ден може да го користите. Тој лифт не функционира до 19-тиот кат, фактично 22-тиот кат на Македонската радио телевизија и може да го користат сите институции и граѓаните кои имаат потреби. Меѓутоа се работи за еден лифт. И е страв дека за многу брзо време ќе настане дефекти на тој лифт од користењето на многу луѓе кои се во зградата. Во владината зграда, која има 22 спрата, се сместени 15 различни институции и уште толку различни делови од 4 владини министерства.